Добар ви ден, добри луѓе, и што е уште поважно, среќен ви ден, среќни луѓе. Токму среќата е главна причина поради која што денес екипата на Алфа телевизија и Државна лотарија на Македонија е токму овде во Кичево по втор пат, за да видиме кој кичевчанец или пак кичевчанка денес ќе имаат најмногу среќа. Инаку во моментов сме во најстрогиот центар на Кичево. Од таа страна е плоштадот, ова е главниот булевар, главното шеталиште и нормално на главниот булевар се наоѓа и официјалното продажно место на Државна лотарија на Македонија. Ни останува само уште да видиме кој случаен минувач денес ќе стане среќен добитник на грепки на Државна лотарија на Македонија. Гледам некој веќе се упатувам. Добар ден, среќен ден, убав ден. Како сме денес? Добри. Дали сакаме да си испробаме среќата? Ништо нема да изгубите, само може да добиете. Може. Па може, нели? Сигурно, да. Ајде прво се запознаеме, јас сум Искра. Тања, мило ми Тања. Тања, јас само ќе морам да ви го ставам тука микрофончето, за да може цела македонска јавност убаво да ве слушне. Разбрав дека ова е главниот булевар, главното шеталиште, претпоставувам секојдневно, катадневно овде врвите, Да, така? Овде работам во Шпаркас. А, во Шпаркасе банка. Да, ни рекоа кај банките дека е продажното место на Државна лотарија на Македонија, што значи дека знаете кај се наоѓа тоа продажно место. Да. И дали имате обичај често да го посетувате? Да, купувам грепки многу често, да. Кои грепки на Тања и се омилени? Купувам Доме, слатки Доме, купувам Тантум, она, мислам така дека се викаш. Повеќе тие ги купувам. Добро, ќе видиме денес која грепка ќе ја гребеме. Одиме на кај продажното место, Тања, може да се упатиме натаму? Може. Не знам сега, со оглед на тоа што си работите, можеби не сте успеале да ја проследите емисијата. Она што сега ќе го добиете е грепка. Да. Ќе видиме продавачка, Анкица мислам дека се викаше вработената во Не, така, не знам како се вика. Таа ќе одлучи која грепка, вие ќе си одберете и ќе си гребеме на лице место. Добро. Ако добиете, супер. Ако не добиете, пак супер, затоа што овде има подарок за вас, кој што ќе ви го дадеме после дома да си го гребете. Добро, здраво. Здраво. Доколку не се знаете, а верувам дека се знаете. Се знаеме. Ова е Тања, ова е Анкица. Да. Јас вака само да ви олеснам малку работата. Да си се распомотиме, затоа што може и да потрае ова. Може една, па ако е добитна, па уште една, па ќе видиме колку ќе трае. Анкица, прво да ве прашам, како сте вие? Добро. На убаво место сте, така? Да, во центарот на Кичево. Центарот, булевар, тоа значи дека има многу посетители, така? Да, да. Да, и гребат, се радуваат, добиваат. Добиваат, да. Која е вака најголема добивка што ја паметите вие овде? Па 50.000 денари на титаниум сме имале тука кај нас, и 150.000 денари на дијамант сме имале тука кај нас. Да, сме имале електричен скутер добивка. А, од Урбан Стил. Од Урбан Стил, да. Одлично. И неколку шестки на Лото 7, исто тука кај нас. Значи, има добивки. Деликатно место, може да се, плодно место, така? Да. Ја спомена Анкица Урбан Стил грепката, тоа е всушност она што ќе го добиете после вие за подарок, а сега рековме овде е паднато колку? 50.000 на титаниум, да, имало тука кај нас, во нашето продажно место. Тања, вие оваа си одбравте, така? Да, ова. А мислам дека пред малку ми споменавте дека токму ова е една од вашите омилени грепки. Да. Одлично. Еве тука вака убаво местенце, едно гребалче, паричка, нешто ќе ни треба, паричка, нека биде паричка 5 динарка, ако нека носи. Било кое. Одлично. Може да си почнете. Анкица, вие само чисто за гледачите, Тања е добро запознаена со оваа грепка, за гледачите, што се условите, кои се условите за да биде добитна оваа грепка? Три исти? Треба три исти износи да има, да, на грепката. Ја ќе ги изгребам, ама многу, многу не ми се гледаат убаво. Ако си имаме компјутер, има веројатно некои очила овде за да догледаме. Кои се најголемите добивки на титаниум? Најголемите добивки се Фордот Куга и Форд Фокус. Двата автомобили. Кои да е? Да, 14 автомобили има на титаниум. На лагер? За доделување. Неколку се веќе доделени. Но има и уште останати за Тања, на пример. Да, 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 има уште, да, од автомобилите. И за други Тањи. И најголема добивка е 50.000 од паричните добивки. И има помали добивки од кои сме имале 5.000, 10.000, како добитни. Кои што секогаш се добродојдени. Да, да, да. Ќе видиш ти дали е убаво. Ајде, Анкица, нека види. Анкица или Анче ни рече на зелено. Да. Да видиме, обично. Да, топол ден, убав ден, ако, да, да не се жалите, така? Ќе ни фали после. Ова не е добитно. Ах, не е добитно, штета. Добро, но рековме, Тања, дека тоа не е се. Да. Ова е она што вие ќе го добиете од Државна лотарија на Македонија. Не една, туку седум грепки ќе си добиете, кои што ќе си ги земете со себе. Да. Па ви посакувам, ете, или парична добивка, или нека биде главната награда, односно електричен скутер. Лично во Скопје имаме доделено и знам дека е бесшумен, дека е електричен, што значи нема пари давање на гориво веќе. Да, да, добро. Тања, многу ви благодарам. Може да се вратите на своето работно место, претпоставувам дека ве очекуваат. Еве, ова е за вас. Фала многу. Со среќа, гребење. Фала многу. А ние сега се враќаме во студио кај нашите гледачи.